Струмица и Домот за деца и млади „Благој Јанков Мучето“ по 32-ри пат се домаќини на ликовната манифестација „Цвеќе 2022“. На ликовниот конкурс, кој бил испратен до сите основни и средни училишта, учество зеле 25 екипи. Директорката Мацкаловска Вучетик вели дека радува што продолжува ликовната традиција на најмладите. Имавме чест и задоволство да бидеме удостоени денес со 25 екипи од цела Република Македонија. Задоволството е огромно да се работи со 70 деца, со 30 ментори, со нивни директори, соработници, сите оние кои што се љубители и ги поддржуваат овие настани од областа на културата. Оваа година на распишаниот конкурс, еве овде делата кои што се зад мене, пристигнаа 250 ликовни творби, така да комисијата која што беше составена од три члена, и тоа ликовни уметници, имаше доста тешка работа да одбери на кого да даде награда. Ние, како и секогаш, и покрај минималните средства финансиски со кои што располагаме, доделивме четири први награди, четири втори, четири трети награди и две посебни награди, бидејќи секогаш во изработката, во нацртежите кои што пристигнуваат, се среќаваат одредени посебни техники. Децата во градскиот парк цртаа на хамер со цврст пастел на тема цвеќе, но она што исто така е важно е меѓусебното дружење, размената на искуства и соработката, што може да вроди со уште успешни проекти, смета Мазгаловска Вучетик.